11-то издание на фестивалот за Петровден „Сите на планина“ ќе се одржи в сабота, 14 јули, со почеток од 10 часот, кај одмаралиштето на МВР на Пониква. Станува збор за меѓународен фестивал на изворни влашки песни во организација на влашката пејачка група „Грамостеањ“ од Скопје со финансиска поддршка на општина Кочани. Целта на фестивалот е да се обнови вековно старата традиција на прослава на православниот празник Петровден од страна на влашките семејства. Фестивалот ја промовира влашката традиција и култура и претставува можност публиката одблизу да се запознае со влашкиот изворен фолклор и празнувањето на празникот Петровден. Фестивалот се организира веќе 10-та година по ред, а истиот е повод голем број на луѓе да го посетат локалитетот Пониква на Осоговските планини и да уживаат во убавините кои ова место ги нуди. Истиот ден, со почеток од 21 часот, на платото во трговскиот центар во Кочани ќе се одржи забава по повод поканата за Република Македонија за членство во НАТО. Во граѓанската прослава што ја организира Владата на Република Македонија под мотото „Македонија во НАТО и ЕУ“ ќе настапат неколку музички групи: Баклава со специјалниот гостин Кинг Неад Велиов, Лепи Џон и Конѓуринг Лион. Кочани е еден од 15-те градови во државава каде ќе се организира граѓанска прослава, за која се ангажирани 40 уметници и уметнички состави.